Од 16 колку што беа вкупно, сега само два автобуси со број 23 се обраќаат на линијата од Сингелич до градот. Граѓаните од ова подрачје велат дека недостигот од автобуси е забележливо, а денеска дојдоа како поддршка за приватните превозници за да ја испратат порака на градоначалничката на Скопје за нивните маки. Немаме автобуси, 45-ка не постои, 23-ка пуштија на ЈСП, меѓутоа доаѓа на 1 час. Значи, со Општина Аеродром сме поврзани единствено со 23-ка и центар. Децата не можат да ни стигнат на училиште, секојдневно доцнат, имат неоправдани изостаноци, се објаснуваме. Меѓутоа, проблемот останува непознат. Останува како проблем само на граѓаните, на населбава, а никој не знае, класните раководители, работодавците, не знаат што се случува со граѓаните на населбава. Автобус, како ни автобус, саат, ди саат, ве на Самбек. Шат бојам на ти саат многу дати, му мрдива. Арачина често виранаш. Арачина тра саат ки автобус. Скије мажом, тра саат. Секој ден имаме каснени на автобусите. Немаме автобуси, децата секој ден одат во трет час легуваат у школото. Како се снаоѓате, тешко ли? Тешко е, тешко. Башка за луѓето што немаат коли, некои си одат и пешки на работа. Пошто 23-ка чекат пола саат, саат време нема, не се појавува ни една 23-ка. Тоа значи подхитно да преземат мерки, иначе ова не бива. Представниците на приватните превозници на денешниот протест рекоа дека добиле покана од градоначалничката на Скопје за решавање на проблемот. Ние приватните превозници утре ќе се појавиме во 9:00 во градот Скопје да ја оствариме таа средба со градоначалничката, да видиме дали ќе можеме да најдеме заеднички јазик, да најдеме решение за нашите проблеми. Инаку во градот Скопје веќе 3 месеци не се обраќаат приватните автобуси, туку само тие од ЈСП, што предизвика многу линии од двоцифрена бројка да паднат на едноцифрена.